20-годишната Ива Чолаковска од Струга веќе две години ги полни противничките кошеви, настапувајќи за екипата на Мајами Дејд на истоимениот колеџ каде студира на одсекот за бизнис менаџмент. Првата понуда за САД ја добила како ученичка во втора година во средно училиште, иако било одлучено школувањето и тренинзите да ги продолжи во средношколскиот тим во Спрингфилд, Масачусетс, ковид пандемијата ги пореметила плановите. Но на почетокот на четврта година средно бев исконтактирана од повеќе тренери, меѓу кои и мојот сегашен тренер. Одлучив дека приближно исти интереси и мислења, како и цели, делам со тренерот на Мајами Дејд. Мојата апликација како интернационален студент беше веднаш прифатена и јас бев топло добредојдена во мојот нов тим, кој што подоцна ќе стане и мој нов дом. Таа денес е капитен на тимот, но и една од најефикасните поединки. Ја прашавме што значи за неа да се биде дел од американската кошарка. Да се биде дел од америчката кошарка за мене претставува едно големо искуство, а воедно и можност за понатамошно надоградување. Тоа што сум дел од нова средина каде што секојдневно се соочувам и запознавам со нови правила, тренажни процеси и стилови на игра, е само можност за мене да се озревам како спортист, а воедно и студент. Задоволството да ја претставувам Македонија надвор од нашите граници е огромно и според моето искуство во овие две години можам да кажам дека системот тука е многу покомпетитивен, безброј многу тимови учествуваат и 100-процентно се инвестира и цени целата наша посветеност како спортисти, а воедно и студенти. Ива е и македонска репрезентативка во кошарка уште од нејзината 16-та година. Повеќето од моите лета пред моето заминување во Америка беа исполнети како дел од припремите, од кои што научив многу како играч и ми дадоа некоја приближна слика за натпреварувачкиот стил и спремност кои што странските играчи ги поседуваат. Тоа на некој начин ме спреми за моето искуство во странство. Првите почетоци ги прави во женскиот кошаркарски клуб во нејзината родна Струга. Тоа е период кој, вели, никогаш не се заборава. Безброј часови поминати во сала, безбројте пријателства, спомени, па дури успеси и падови со кои се соочив, стана голем дел од мене. И се разви една неизмерна љубов од моја страна, бидејќи пронајдов нешто на кое што сакам цело внимание да биде посветено и да станам успешна во тоа што го правам и сакам. Како дете од мал град, да успее да најде место во една поголема и повеќе развиена спортска програма, претставува повеќе од задоволство. И до ден денес ја сакам кошарката и ќе продолжам да ја сакам. Вели дека е голем предизвик да се одговори на сите обврски, тренира и по неколку часа на ден, а викендите се резервирани за натпревари. Нејзина специјалност се кошевите за три поени, за кои противничките играчи немаат решение. А за тоа кои се нејзините идни планови, вели дека засега нема конкретен план каде би сакала да продолжи, оти во моментот е фокусирана да постигне што е можно поголеми резултати во средината каде што се наоѓа. За Гласот на Америка, Мики Трајковски.